Биби! Мајстор за снежни лудори. Една зима, неколку дена пред новогодишната ноќ, падна голем снег. Биби и Боби секогаш многу му се радуваат на снегот. Си играат со снежни топки, се санкаат. Ама овој пат Биби и Боби веднаш почнаа со правење снешко! Хе-хеу! А за тоа треба знаење и, најважно, добар план. Биби, ќе ми помогнеш ли да го направиме снешкото, а? Се разбира! Јеј! Сите заедно правеа снешко според плановите на Боби. Работеа долго и навистина се изморија, а веќе беше доцна. Ама конечно, снешкото беше готов! Готов! Упс! Боби? Овде, како да има некоја грешка. Само момент. И уште ова? И уште само ова? Еве, Биби! Ха-ха! Што велиш сега? Добар е. Да. Ама, како да ми недостига нешто. И готово! Што ќе кажеш, Биби, сега, а? Јеј, снешко! Јепи-репи-је! Си имаме снешко! Си имаме снешко! И сега мене не ми се оди дома. Мене навистина не ми се оди дома сега. Ни мене. Сакам уште да се играм со снешкото. Јас, ама... веќе е време за спиење. Ајде утре ќе продолжиме, важи? Снешко, колку би сакал да можеш и ти да се играш со нас. Ама, за жал, ти си само обичен снешко, а не волшебен. Ајде, Боби! Лека ноќ, Боби! Лека ноќ, сина! Лека ноќ, Биби и Зази. Дедо Мраз од Заз! Дедо Мраз од Заз! Добро ли си? Добро сум. Изгледа пак сум заспал на воденот на Вселенскиот брод. А многу ме се спиеше, ама нема спиење кога има ваква утре мега специјална жалба за исполнување. Ултра мега специјална? Само момент. Каква е таа желба? Само да размислам. Дам се задуса, каза ми го се ставив. Ето го! Срце? Ама тоа не е обично срце, туку снешковско срце. За со него да изболниме ултра мега специјалната желба. Дедо Мраз од Заз, јас ништо не те разбирам. Боби, дали ти пред малку позака овој снешко да стане вистински волшебен снешко, ха? Не знам дали посакав или... А дали ти, снешко, го посака истото, ха? Трепна! Ова зрце го зедов од волшебните снешковци во Снешков град за овој наш снешко да стане вистински волшебен снешко. Јас сум Фанки Снешко бел, пеам, играм фанк, јас, ајде пробај и дивча. Јас сум фанк цел, во овој ритам сосем врел. Дојди, играј, види како мене смел. Скокај, паќај, снег.
Снешко! Ха-ха! Снешко што зборува и танцува фанк! Јипи-рипи, одлично! По омилената музика на татко ми! Хе-хеу! Знаев дека сите снешковци се посебни, но ово е баш фанки! Фанки Снешко! Снешкастично народе, пируета! Дедо Мраз од ЗАС, ти благодарам што ми исполни желбата! Вау! И мојата! Па и мојата, иако јас не ја посакав на глас. Хо-хо, нема проблем. Јас уживам да исполнувам ултра мега специјални желби. Треба да посакувате такви почесто. Хо-хо! Наскоро ќе биде нова година. Да побрзам да поделам многу подароци на многу мали жители на многу планети. Довидување! Довидување, Дедо Мраз од ЗАС, сега ти да те слушам јас! Мора да му смислиме име на Фанки Снешко. Јас предлагам Бади. Не е доволно фанки? Мирко или Моцо? Не, Боцо. Не. Хуго, Жарко, Буцо, Поцо. 99% фанки, уште малку по-фанки и ќе ви текне. Гого! Ти се допаѓа името Гого? Совршено е, снешкастично. Јас сум фанки цел. цел, јас сум фанки Снешко бел. Овој ритам сосем брел, има уште еден дел. Бел, фанки Гого бел, бел, еден среќен снежен гел. Чекај, застани, стој, оп! Каков среќен снежен гел? Мисли на вода? Па да, Снешко е. Напролет Гого ќе се растопи. Ние не мислевме на тоа. Да, вода. Снешкастичен е фанкот, нели? И што ќе правиме сега Снешко? Мислам Гого? Далеку е пролет. Која ќе дојде, тогаш ќе му ја мислиме. Сега можеме да глумиме фанки пингвини, или да играме најди ја поларната мечка, или да јадеме фанки снеголет, или да си ја ставиме главата под мишка, вака, опа! Ама уште колку дена има до пролета? Да пресметаме? Не, да одиме на едно снешкастично патување со ледена санка. Имаме ледена санка! Како не? Гледајте сега. Држете се! Одиме на фанки летање! Бел! Шепрепи! Ова е фантастично! Снешкастично! Санкастично! Леле, повеќе е нова година! Среќна нова година! Ова навистина беше снешкастично патување. И најснешкастична и најфанки нова година! Само уште една пируета и опа! Сега може да се каже дека ова беше снешкастично совршен ден! Вау! Опа! Леле, па јас ќе заборавив да ви кажам нешто. За пролетта што доаѓаше по зимата, а знаете што се случува на пролет со снегот, и за снешковците од Снешков град, и за тајните ледени подземни градови, и за Гого. Па ние веќе немаме време, но не грижете се. Јас ќе ви раскажам се ќе ви раскажам во следната сказна. Јеј! Довидување! Среќна нова година! Здраво, другарчиња! Доколку ви се допаѓаат моите содржини, кликнете на купчето во долниот десен агол и следете ги најновите објави од светот на Биби! Чао! So za zwan zor so zenzei, so zi
крај нас. Среќна нова година! Среќна нова година! Биби и Боби ги учат најмалите. Буквата В. Здраво, другарчиња и родители! Денеска со Биби ќе им помогнеме на најмалечките да ја научат буквата В. В како... Како волшебната шума. Еве, ова се големата и малата буква В. Прво, да видиме како се пишува големата буква В. Прво, една права црта од горе надолу, потоа едно помало меша горе и едно поголемо меша долу. Толку. Малата буква се пишува исто како големата буква, но разликата е во... Во што? Па во тоа што е помала, се разбира. Хе-хеу. Ете така, ги напишавме големата и малата буква В. А сега да играме на буква. И играта веќе ја знаете. Погодуваме различни нешта како предмети, животни, растенија, овошја, зеленчуци и имиња. 1, 2, 3. Ајде, почни, Биби, ти. Животно на В. Ова е најлесно на свет. В, волк. И верверичка. Чекај, сега јас нешто да прашам. Птица на В. Па врапче се разбира. Врапче, мојата глава не е гнездо за птици. Изгледа си заборавил да се исчешлаш утрово, Боби. Па твојата коса му личи на гнездо. Како не? Сум заборавил да се исчешлам. Слушај сега, внимателно. В. Внимателно. Тоа е збор на В. Слушам внимателно. Значи, превозно средство на В. Велосипед се разбира. Моето омилено превозно средство. Јеј! И воз. Чуф. Ајде, Боби. Овошје на В. В. Кажи ако се предаваш. Како не? Да се предадам. В како вишна. Ау, сега се сетив дека ти не сакаш вишни. Па, многу се кисели. Добро, ајде сега ти. Предмет на В. Врата. Вртелешка. Вртимушка. Пак се правиш важна. Вртимушка. Кај ти текна? Не се правам важна. Само знам што е вртимушка. Добро, ајде сега другата игра. Во ред. Другарчиња, пред вас има повеќе различни нешта. Во кој од зборовите што ги означуваат овие нешта ја има буквата В на почетокот на зборот, во кој на крајот од зборот, во кој во средината, а во кој и на почетокот и во средината. Ајде сега, другарчиња, погодувајте. Нестрплив сум да ја покажам колку знам. Видете колку сум важен. Во оваа реченица има дури 2 збора на В. Леле, Боби, престани да вревиш. Ете ти уште еден збор на В. Оф, леле. Ајде погодувај, Боби. Буквата В ја има на почетокот од зборот виолина, волшебник и вилјушка. Браво, Боби. На крајот од зборот ја има во покрив, був и морков. Во средината ја има во трева и дрво, а на почетокот и во средината во вигвам. Јеј! Тоа е се за денеска, драги другарчиња. Се гледаме повторно во следното видео. Биби и Боби ги учат најмалите. А во него ќе ја учиме буквата Г, како големиот гени Боби. Јипи-рипи! Хе-хеу! или Г, како гледајте на повторно. Довидување! Довидување!
Пази, па дојди и ти. Хајде, дечиња, да каснете некој колач. И сладолек. Еј, на здравје!